почитувани претставници на компаниите од индустријата за организација на настани, почитуван вицепремиере Битиќи, почитувани граѓани. Дозволете ми да се надоврзам на обраќањето на заменик претседателот на владата задолжен за координација на економските ресори Фатмир Битиќи и да го изразам и моето задоволство од успешно спроведената постапка и реализација на јавниот повик за финансиска поддршка за индустријата и операторите за организација на настани со задолжително ангажирање домашни изведувачи за реализација на настани на теми со кои се одбележува 30 години независност на Северна Македонија во период јуни-септември 2021. Навистина е чест да се учествува во една постапка која е врзана за толку голем јубилеј како што е оваа годишнина. Програмата ја реализираше Генералниот секретаријат на владата во тесна соработка со секторот за односи со јавноста и канцеларијата на вицепремиерот Битиќи, при што апликантите, односно операторите кои организираат јавни настани, мораше да се придржуваат до критериумите достојно на поводот 30 години од независноста на Северна Македонија. Како прво, насоките беа да се предложат настани кои треба да имаат предвид дека треба да задоволат исклучителен јавен и државен интерес. Потоа да обезбедат видливост на настанот пред широката домашна јавност преку партнерства со националните и останатите телевизии и преку други видови медиуми. И трето, да вклучат изведувачи, едукатори, културни оператори, уметници, музичари и други во продукцијата на содржини во рамки на настаните од јавниот интерес. Но покрај овие насоки, во денешните апликации кои се потпишуваат, гледаме шареноликост која навистина на нашите граѓани ќе им овозможи лето за паметење. Тука има разновидност на јавните настани со перформанси, одбележување свечености, фестивали, концерти, проекции, изведби, работилници, изложби, претстави, конференции, сесии, спортски и други настани од јавен карактер. Во создавањето на содржиње на настаните се ангажирани мноштво домашни подизведувачи и изведувачи, културни работници, уметници, музичари, едукатори и други професии од оваа индустрија. Тоа се работници навистина погодени од пандемијата. Настаните се дисперзираа низ целата држава, од Кокино до Преспа, на различни теми, од Илинден и Јасно, преку Денот на независноста и Рамковниот договор, па се до членството во НАТО. Во рамките на 100-годишнината од раѓањето на Блаже Конески и уште повеќе други личности и настани кои се вградени во историскиот процес на државноста на Република Северна Македонија, голем број проекти се насочени кон трајно зачувување на нивниот лик и дело. Прекрасни идеи има. Јас можам во оваа прилика да кажам дека одзивот не само што беше голем, туку и содржински целосно ги исполни нашите очекувања и планови. Несомнено, дадените насоки беа инспирација за многу од компаниите што аплицираа и таа инспирација се пренесе и на работата на стручната комисија, која ја донесе конечната селекција на апликации за финансиска поддршка за организација и реализација на настани на теми со кои се одбележува 30 години независност на Северна Македонија, кои ќе се реализираат до крајот на септември оваа година. Навистина ми претставува задоволство да соопштам дека согласно одлуките со овој повик ќе се поддржат 33 проекти и 33 компании носители на проекти, најмалку 565 изведувачи на јавните настани и најмалку 133 компании подизведувачи. Во рамките на 33 поддржани проекти ќе се реализираат јавни настани, значаен број на настани низ целата држава, со кои ќе се одбележуваат 30 години независност на државата. Овие бројки, како и програмските содржини на одобрените проекти и вклучените артисти, ми даваат за право да кажам дека ни престои период во кој низ повеќе градови и значајни места низ нашата држава ќе се реализира програма со која најдостојно ќе се одбележи големиот јубилеј 30 години независност на Република Северна Македонија. Ви благодарам.